Имаме власт и премиер кој што ја бутка земјата во изолација. Добро е да се каже дека Соединетите Американски Држави, као наш стратешки партнер, треба да знаат дека овде, во нашава земја, има власт со многу слични карактеристики на тие авторитарни режими со кои тие се справуваат. Имаме власт и премиер кој што ја бутка земјата во изолација, притоа знаејќи дека е во стратешки интерес и на Соединетите Американски Држави интеграцијата во Европа и на нашава земја и на целиот регион. Понатаму, оваа власт има отворени контакти со Путин преку контактите на вицепремиерот со ноќните волци. Внимавајте, вториот човек на владата не ги крие контактите со ноќните волци, луѓе блиски на рускиот претседател Путин. Што да се каже за влијанието во правосудството? Целосна е тотална партизација. Премиерот именува, назначува, елиминира обвинители на телевизија. Владиниот портпарол соопштува судски одлуки на телевизија, кои што не се претходно никаде објавени. Очигледно е влијанието и партизирањето на судството. Што да се каже за враќањето на бегалецот Артан Груби? Такви политички договори во кои што судството и обвинителството се послушници, никому не носат добро. Уште премиерот фалеше да го пречека Артан Груби на граница. Оваа власт кумува на трансферот на 5 тони дрога преку граница. 5 тони дрога не може да се пренесат без знаење на власта, без структурите во царината и без структурите во полицијата.